Почитувани, со денешната пресконференција на ВМРО-ДПМНЕ, уште еднаш се потврдува дека продолжува хајката против Уставниот суд. Самиот факт што токму СДСМ бараше периодот на лустрација да биде до денес, ја прави оваа пресконференција бесмислена, евтина и многу популистичка. Го потсетуваме Груевски дека од 91-ва година наваму злоупотребување на тајните служби во Македонија е забрането со устав, а согласно Кривичниот законик е кривично дело. Оттука, секое лице за кое ќе се утврди дека е вмешано во злоупотреба на тајни служби или кодошење, треба да биде кривично гонето по службена должност. Дополнително, на чело на МВР и на јавното обвинителство, кои се најповикувани да постапуваат при вакви случаи, веќе 4 години се наоѓаат луѓе директно поставени од Груевски. Е сега, господине Груевски, зошто не ги почитувате и спроведувате уставот и законите? Зошто се обидувате повторно и повторно да манипулирате со јавноста? Цели 4 години сте премиер и вашата фамилија директно раководи со тајните служби. Ако има барем малку вистина во тоа што го говорат вашите партиски војници, зошто не сте постапиле до сега? И најважно од сѐ, нека каже Груевски дали гарантира и презема одговорност дека сега во Македонија не се прислушкува, не се кодоши и не се злоупотребуваат тајните служби. Одговорите лежат кај вас.